Srećan imendan, dragi vladiko. Hvala ti na pozivu, hvala na ljubavi, hvala svima ovdje što ste se okupili oko ove velike tajne, oko Hrista koji je u nama, oko ove svete liturgije, oko ljubavi Božje. Ja sam samo htio kratko da predam vladiki jednu ikonu. To je ikona majke svetog Vasilija. Čuveno je da su majke i svetog Jovana Zlatoustog i svetog Vasilija Velikog i svetog Grigorija Bogoslova svete. Pa je vladika Atanasije još davno, kad je naš sveti Vasilije dolazio u svoje rodno mjesto u Mrkonjićima, vi to znate dobro, nego radi njih da, ovaj, kažem, onda je položio mošti na grob njegove majke i tad je rekao: „Ona mora da je sveta.“ I ovo je ponovio što sam ja rekao, zato što su majke koje su svetitelje rodile najčešće su svete. I pred kraj života bila mu je velika želja da nađemo njene mošti. Nažalost, ja neposlušni nisam to za njegovog života uradio, nego kad se on upokojio poslije jedno godinu, dvije, koliko je prošlo, našli smo zaista mošti po predanju, mi po predanju narodnom, gdje su bile, nije bio ni obelježen grob, ni ništa, ali tu je bilo predanje da je tu grob majke svetog Vasilija. Pokojni mitropolit Vladislav je bio podigao neki nadgrobni krst i mi smo našli, ovaj, te mošti i one su zaista blagodatne. Sad se nalaze u manastiru Mrkonjići i narod se već i okuplja i ako Bog da, ove godine na saboru ću ja predložit da i ona uđe u kalendar svetih i da je slavimo dan poslije praznika svetog Vasilija. Eto, Hvala vam, Vlad. Mala ljubav i za tvoju veliku ljubav i žrtvu. Hvala. Ваше високопреосвеќенство, митрополите Захадно-херцеговачки и приморски, Ваше преосвеќенство, епископе делчевско-каменички, драги сестри кои не дојдовте од манастирот Свети Георги во Рајчица, драги сестри исто кои не дојдовте од Света Пречиста манастирот, чесни отци, браќа и сестри, чест ми е што денеска го имаме за гостин нашиот драг владика Димитри од Захадно-херцеговачката и Приморска епархија и што ги освети даровите за сите да се причестиме од нив, затоа што во црквата еден осветува, еден е тој преку кого Господ дејствува. И денеска му благодариме токму нему, кој седи на катедрата на која што седеше и нашиот драг владика Атанаси, тогаш со титула Захадно-херцеговачки, а мене драг по многу причини и затоа денеска особено чест имам да го имам како гостин неговиот наследник на тронот на Захадно-херцеговачката и Приморска епархија. Владиката Атанаси, како што знаете сите, неколку пати доаѓаше додека јас бев или отсутен од манастирот или бев во затвор. Тој го храбреше сиот народ овде. Не, имаме снимено дури и одредена посета негова и дадена е на интернет, затоа што имаше и сила, и храброст, и моќ тоа да го направи. Денеска на неговата катедра е владиката Димитрија и ги зема сите благодатни дарови кои ги има владиката Атанаси, ги носи со себе, затоа што преемството во црквата и тоа значи да ги примиш даровите на себе, ама да не ги задржиш за себе, туку да ги дадеш на другите. И што повеќе се дели во црквата, то побогат човек станува, но то повеќе има да дели. И затоа, бидејќи таа лекција ја научивме токму од нашиот блаженопочинат учител на сите, Атанаси Јевтич, кој од една страна мене ми е еден од најдрагите учители, секако, а од друга страна владиката Димитри му е предшественик на местото на катедрата на која седи, се обострено и со сите вас заедно да ја поделиме радоста што имавме можност да заедничариме со таков човек. Владиката Марко не треба да го представувам. Тој пред само сат време, отприлика, додека седевме горе во трпезаријата, ми кажа, само еднаш во овие 24 години, веројатно, не бил учесник во славата, зашто тогаш служел владиката Јоаким. Секогаш ни е драг гостин, секогаш не посетува на овој ден на Светиот Јован Златоуст, од една страна затоа што е слава на манастирот, од друга страна затоа што ми е и имен ден истовремено. Но особена чест денеска имаме што сестрите од манастирот Свети Ѓорги во Рајчица ни се гости и сите мислам дека сме воодушевени од пеењето и од благословот кој ни го испраќа и анданискиот епископ Партени преку нив секако. За голема жал, денеска не треба да ви соопштувам, зашто сите знаете веќе дека почина неговото високопреосвештенство митрополитот Дебарско-Кичевски Тимотеј, но ова ви го кажувам за да не го испуштите во молитвата, во моменти кога му е најважна молитвата од нас. Исто така да заблагодарам и на сестрите кои дојдеа од Света Пречиста Кичевско, браќата, сестрите кои се овде присутни, на кои им благодарам не само што дојдоа, не само што ја увеличаа нашата радост, туку затоа што многумина од нив се учесници, како и владиката Марко, на денот на славата на манастирот, на денот кога еве и мојот имен ден. Ви благодарам на сите. Не верувам дека некого испуштив, а Господ да не го испушти ако испуштив. А да ви заблагодарам за вашето учество во оваа света тајна, која е, како што реков, осветена од нашиот драг владика Димитри и која сите нас не обогатува, како што светата тајна литургија сите нас не обогатува и не прави благодатни битија во сите времиња до крајот на светот и векот. Ви благодариме, драги владици, уште еднаш им благодариме на сестрите, на сите вас ви благодариме, да сте здрави и живи. Амин. Уште многу, многу години да славиме на земјата, а непрестано и трајно во Царството Божјо. Амин. По молитвите на светите отци наши, Господи Исусе Христе, Боже наш, помилуј не.